основа цел и задача треба да не биде да бидеме што повеќе борбени на теренот, мотивирани, да кажам дупло помотивирани и борбени од останатите репрезентации, зашто само така можеме да го надополниме отсуството на Мојсо и Филип. Ќе биде тешко без нив, но ете, се деси тоа што се деси, идеме напред, наша основна цел останува пласман во наредната рунда, што би било според мене голем успех, бидејќи ќе имаме што поголеми шанси понатаму за бараш за светско првенство да продолжиме континуитет на овие големи натпреварувања. Се надевам дека и стрекјата ќе се сврти на наша страна, до сега не следа доста нестреки, ќе се сврти на наша страна. Сепак треба да ја заслужиме среќата со максимална игра, со максимална борбеност и мислам дека резултатите нема да изостанат. Што се однесува до групата, добро е што сите не гледате дека еден вид на аутсайдери после овие повреди. Тоа е наша мала предност. Ние, како репрезентација Македонија, знаеме да одиграме. Кога некој ќе не подцени, ќе не фати македонскиот инат, се надевам и ќе излеземе на крај со репрезентативите на Чешка, Данска и Австрија на крај. Јас како дел од оваа репрезентација веќе 15 години, прв пат се наоѓам во една ваква лоша ситуација која не можам да им помогнам на моите другари, колеги кои доста сме, ајде да не кажам, сме гинеле за ова репрезентација уназад многу години. Така да верувам во овие дечки и знам како до сега тој континуитет што го имавме во овие изминати години кои не красеше со едно другарство и една заедништво, едно единство, кое сите успеси ги направивме така. Мислам дека до сега и од сега натака дека оваа репрезентација може без секого. Значи, гледам како израснуваат овие дечки во едни квалитетни и добри играчи и се надевам дека мојот отсутство и од Филип отсутството нема многу да влијат. А секако, овие дечки заслужуваат да се дел од елитата во Европа и во светот, така да им порачувам, ајде и за мене на барем првиот круг да се помине, кој многу ни значи на сите нас, и да докажеме дека оваа репрезентација до сега била на првото место од сите колективни спортови и се надам дека ќе проложиме така. Само единството може да го направи тоа што очекуваат сите од нас, а тоа е еден добар успех во Данска.